Од веб-страницата на Државната изборна комисија ќе биде тргнат списокот со избирачи за теренска проверка, откако членовите на комисијата едногласно одлучија да се почитува решението што го донесе Дирекцијата за заштита на личните податоци, која забрани објавување име, презиме, адреса, пол, општина, датум на раѓање, податок за иселени лица и број на гласачко место. Со тоа, избирачкиот список со вкупниот број гласачи, како и списокот на неконзистентни записи, кои се предмет на теренски проверки, кои опфаќа 89.000 спорни гласачи, ќе биде повлечен откако беше објавен пред 3 дена, но ДИК најавуваат тужба пред Управниот суд. По однос на првото решение за избирачкиот список, во кој беше достапна проверка по име и презиме, адреса и место на гласање, донесена е одлука да се поднесе тужба пред Управниот суд со образложение дека повлекувањето на избирачкиот список е во спротивност на изборниот законник. Дирекцијата за заштита на личните податоци ги донесе двете решенија, откако по службена должност изврши вонреден инспекцијски надзор во ДИК по однос на објавувањето на личните податоци од избирачкиот список на нејзината веб страница. Во Државната изборна комисија се согласуваат дека постапиле според изборниот законник и дека објавувањето на списокот со сите гласачи било поддржано од владата, но овој закон не е усогласен со Законот за заштита на личните податоци.